Априлијада во март во Кавадарци. Кралеви и кралици на виното, принцови и принцези, пеперутки и бубамари, жадиња и разни други јунаци од приказните и од филмовите. Вака маскирани најмладите Кавадарчани, но и дел од нивните наставници продефилираа денес во центарот на градот, во Априлијадата посветена на Денот на шегата, 1 април. Априлијадата предизвика големо внимание кај тиквешани, кои за момент ги оставија обврските, работите по лозјата, за да уживаат во детските насмевки и позитивната енергија која ја носат децата со себе. Маските се избрани заедно со договор на родителите. Ние имаме изработено групни маски, значи целото одделение на ниво на одделение. Едно одделение се жадиња, друго одделение се индијанци, трето Петар Пан и Пролет, богови, богици на виното и така натаму. Значи има и божици и богови на виното. Да, само не се сите тука да се видат, внатре се да ја изгледаат приредбата. Среќни ли беа децата што ќе учествуваат на оваа Априлијада? Да, децата се многу среќни, бидејќи тоа е едно доживување што ги прави многу возбудени, весели и ги исполнува најмногу од се. Децата не го криеја своето задоволство од денешното дружење под маски. Еве што изјавија неколку од нив за КТВ телевизија. Мојата маска претставува дека сум кралот на виното. Мојата маска претставува пролетно цвеќе. Мојата маска претставува Петар Пан. Мојата маска претставува дека сум принцеза. Мојата маска претставува дека сум принц. Јас сум музичар. Јас сум индијанка. Јас сум Жаде. Шејк. Цветанка Петрова, Жаде.